Македонија има добри доктори, ентузијасти, а дел лудни вживеат за професијата, рече Инди Сандерс по завршувањето на првата фаза на доктори кои беа во Македонија да ги обучуваат македонските лекари. Посветеността и ентузијазмот за медицината. Видов многу лекари кои што се толку посветени, кои што работат толку долги часови и тоа некако ме подмлади, таа нивна посветеност. Министерот Тодоров најави во втората фаза нови 25 доктори кои ќе дојдат во Македонија. Овој пат ќе дојдат и патолози, кадар што недостасува. Добивме и многу пофалби за пожртвуваноста, знаењето и вештината на нашите лекари, но и многу совети и препораки како нашиот здравствен систем може да се подобри и да се приближи до стандардите на американските здравствени установи, кои се едни од највисоките, ако не и највисоки во светот. Докторите, освен на клинички, во Скопје обуки врше и во Берово и Штип.